рамафинка, ние сме дадени в... Олимпия? Да ка... Олимпия се вика, че се вика. Да. Дойдаме да го направим сега първо моето венче. Добро. Може да го извадам? Може, може. Сега ние малце с найдов месобалонче го вързахме. Добро, да. Балончето много лесно сега ние ги го изсечеме, а дори аз сечам и поправям венчето. Вие гледайте, що друго ви е интересно, за да можем да ви покажем како се прави. Можем ли? Може, да. Може. Е, сега ова балонче мислам дека няма да, да треба. Няма можем да треба. Слободно да го фърлиме, добро? Да. Е, сега овие дупки тука, що вие сте направили, аз морам да найдам начин да ги скриям, добро? Обавезно ставам лепача, за да държи по-дълго време. И ке направам едни мали машнички. Тия машнички ке ги ставам тука в дупката. Договорено? Може. Морам да фатам соклещичка, зато що ово е много топло и е опасно да не се некой джишне. А ако сакате, овде ке ставим и по една перличка. Може. Може? Може. Кети, ке ми донесеш по една перличка? Или бела, или шампан. Не е важно. Сега Кети ке ни донесе перлички и директно ке ставим и перличка. Благодарам. Бели. Колко се бъде. Вау, става ланча. Ева, сега ке ставим и от перличките тука. И мислам дека ке биде много по-убав, не ли? Вау, а от другата страна? Исто злато, зато што мораме и другата дупка тука што сте ја направили. Да го оставиме венчето, да, да пробаме. Айде. Вау, се залепило ова. И то ли беше отлепено, така ли? Целото. А, цели отмавам. То е последно, само да го залепам ова машниче, уште и сме готови. Ева го. Баш е интересно. Ти се допага? Да. Дай малко по-ниско да го държам, за да гледаш що све правам. Може би утре ке знаеш и ти нещо да си направиш сама, а? И се ова и ова ланчево вие сами го направивте? Да. И ова ланче и сите ланчини около вас, све ги правиме сами. Аз ке пуштам лепаче, а ти ке го пуштиш тука. Ова може ли? Бисерче. Може. Само пази да не се джишнеш. Само ставай бисерчето и аз ке го натиснам отгоре. Ето го. Добро? Да. За да не се изгориш лепакот е много, много топъл. Ето. Сега имаме ова целото да го залепиме. А за да го залепиме, мора първо да го извадиме. Ето. Много лепък ќе му ставиме вака, за да може да държи. Вау, дори се усеке колко е топъл. Усекеш како мириса, зато што е много топъл. Зато и зато треба да пазиш да не се джишнеш. Ето. Сега мафинка ќе почека малце. Да, да, за да го стави на глава, ке почека малце, няма никакъв проблем. А колко дена ке трябва да почека? Не трябва денови. 10-15 минути доволно е. О, много малце. Е, бързо. Айде сега вие нещо друго да разгледате, а я с ова още минутка и съм готова. А може да пробвам и да направим нещо? Секако, само да видам, що ке ви биде интересно. Менджуши, така се вика? Не менджуши, обедки, мафинка, обедки. Ама девики ти отговарят никой розови, затоа што таа боја сакаш и много... Много ти ми отговарят. Ти отговаря, да. Добро, на розовата може да стави и друга боја. Никоя по-контра, да не биде исто роза с роза. Вау, а ова ланча? Кое е ланча? Тоа е ланча с едно привезача, кое што уште не е готово. Сега го работим. А, јас имам едно прашање. Каше, злато? Колко време е потребно за ланча да се направи? Ако са ти елементите готови и са вакви перлички, како што са ови или било кои други готови перли, тогаш иде по-бързо. Ама ако ти си печеш самичка и си правиш пластелин или глина мол елементи, тогаш треба първо да си припремиш елементите и после да го правиш ланчето. Ме свати сега? Да. Значи зависи ти со какви елементи ке го правиш ланчето. Масната. Сега... Аз да съм убава! Кой е машната? Незина боя. Да. Айде сега извади и стави када ще стоя. Не, не мора да я вади. Еве, аз ке я частам и тая ке си я носи и ке се секява на мене, не ли? Супер! Може? Хвала много! Молам! Със здравие да си носиш. Хвала! Еве, ова ми е готова. Хубава да направи, да. Убава, зависи каква ти треба. Секаква можем да направим. Не е проблем. Е, баш ми отговарала, не ли, ема? Да. Еве, аз съм скоро готова, още една перличка и сме готови.
Значи се, што е овде каво дуќено, вие сами го изработувате. Да. Девојките и аз, сите ние работиме тука заедно и сложно. Еве, готово. Тука ставив три перлички и ќе биде многу интересно венчето, много по-богато. Нели? Да. Еве го. Готово. Супер. Се ова ќе излезе после овие тенки лепачиња. Кажете? И да. Убаво ова... Треба убаво уште малце да се притисне, за да може. Пукна. Не, злато не пука меќе материјалот и зато сунгерот. Добро е, не пука. Само не го пипаме и ставаме, еве, малко да послушиш. Добро. Много ми убаво. Сега што друго да ви покажам? Да ви покажам, например, од овие герданчиња, што деца да. Може да си прават да. Самија. Да. И сега ние сме направиле разни бои, еве ги, со тоа што тие герданчиња, кога би биле за деца, се интересни. Ако мама има некоја блузичка, нешто што не користи, може да си го исечете на лентички и од него да сплетете таква убава голема плетенка. Знаеш, Злато, колко е интересно. Колко е убаво. Исто е плетенката, како што си ја плетиш косичката, например. Mm-hmm. Сега ќе слично. Исто се плетка, да. Внатре можеш да ставиш старо ланче, некој од мама, некој старо герданче. И убава плетенка се прави. И после знаеш колко убаво лежи на врат. Ајде, пробајте да видите. Преубаво. Ако се направи по-тесничка и по-мала, убаво ќе одговара за деца. Еве како што сме направили ова на руквицалка. Вау, колко е сладка. Не ли е убавка? Да. Ете, може нещо такво да си направиш. Мислам за себе, мафинка. Може и на пенче. На све може да се стави плетенката. Интересна е и може да се прави дома. Не се, мислам, бързо се работи. Ако се одлучиш да си работиш. Што можам, Злато, друго да ти покажам да правиш самичка? Сакаш нещо да те научам? И може да пробваме с мафинка нещо да правим? Може, ама дай да видам што би сакали да правите. Айде да прошетаме да ви... Прошетайте, разгледайте, што ви интересира. Каква е? Еве, например, овие ланчиња. Гледаш колко е сладко. Едно да. Ланче, на кое што можеме да ставиме само едно Hello Kitty шноличе. И да направиме интересно ланче. Еве, ова е истубавко за деца. Во разни боечки. Гледаш? И ова колко е сладка. И то е много убаво. И ова е убаво. Убаво е затоа што е нежно малечко. Може и нещо такво. Еве, видиш, ова са крупчиња. Прстенчиња, ако имаш, може нив да ги изкористиш. Гледаш? Вау, какви обедки. Айде, разгледай си ти. Е интересно, види ги. Какво ланче? Тоа сме ние сме работили. Да. Не е ланче, ова е алкичка. Алкичка, ама да. Ама ова много тежко ми личи мене. Е, не, иде бързо. Побавно се работи, точно. Вау, да. Не е тежко, лесно е, ама треба внимателно да седне со игличка да го работи секое. И после према големината на твоето раче, алката ќе ја завржеме и ќе биде малечка. Точно колко што на тебе ти треба, може? Мхм. Зеленко ќе ставиш да ти дадам и некое по-мало зеленкоче. Не, може, добро е и вулкал. Да не ти е много крупно тоа зелен. Не, добро е, добро. Зелена нема да ставиш? Ке ставам, само вака ми е некако замислена. Добро, затоа што... Ако уште само со бели идеш, толку е твојата рака, не е многу голема. Епа тогаш рака. Стави може би прво од малку по-малите зелени, да не ти дојде многу на страна. Ама не една мислев ја за ставам така. Само една зелена да. Мислиш. Добро, ајде да видиме како ќе испадне. Избоцкај ги другите и после ќе ти измерам точно на раче, да, за да има симетрија. Ти броиш сега, да имаш точно зеленото, да ти биде на средина. Видиш како се сети добро. Зато чим имаш замисла, ќе го направиш, не е проблем. Колку има таму изброј? Пет. Пет, добро. Ајде, значи ти фала туште? Што две. Две. Добро е. Добро. Ајде сега, дај ми го рачето да мериме, да видиме дали е ова доволно или може би треба да нижеме уште. Јас мислам да ставиме уште по едно. Едно беличко ќе ставиме тука и кој ќе пресечеме, ќе боцнеме едно и од другата страна. Добро. Сега толку многу не ни треба од конецот. Еве ни. И сега уште едно бело. Да, стави го таму. И пак ќе пробаме, затоа што може би не ни е доволно. Дај ми го рачето. Не, еве вака, ќе пробам јас од горната страна. А,
може да се деси да е ова доволно. Е, сега що правам? Зато што много е по-лесно, кога ластичето си го вържеш, го причвърстиш, да не ставаш затварач злато. Секога немаш дома затварачи и клещички, а вака с ластичето одма прави медна убава алка. Само повеќе пати ќе вържеме и после ќе капнеме малце лепач овде. Ај сега да извадиме. А, добро, може да се извади. Може да се извади. И после ова ластиче ќе попушти после, знаеш? А, значи ластик е тоа. Да, тоа е специален силиконски ластик. Еве, дори можеме да го вржеме тука на една машничка и да си седи, да не го сечаме. Гледаш? Да. Ево. Ајде да видиме сега, пробај да ставиш. Добро е. Баш убаво. Ти се допаѓа? Да. И сега все пак јас мисла машничката да извадиме, затоа што ќе ти смета. Още неколку пати ќе вржеме и ќе извадиме, добро? Да. Ето. Ајде сега да видиме што правиме таму кај другите работи. На ова јас ќе капна малку лепаче и ти ќе си го носиш после, може? Може. Ето така. Нешто кое што сама си направил. Окей. Ајде сега, што сакаш друго да ти покажам и да те научам да правиш? Па, доста е покажување за правење, може некој друг път. Добро, готово. За... Ајде. Правање, а сега може да разгледаме нешто? Може, злато. Повели, еве, почнуваш. Колко ке треба да чекам, за да се исуши? Ова дори разгледуваш, ти ке се исуши само. Може? Еве, тука те чека. Уствари, нека биде заедно с овенчето. Да. Договорено? Ете така, ајде, повели. Мафинке, леле, колко си се накитила, па така не треба да се накитила, ще доста се шарана. Не те треба... Не се носи по болгуланчиња? Не, по едно се носи. Па сите ми се убави, сега како ти ги носам, едно по едно? Епа, мафинка сега. А не може. Убава? Та убава ти стои, ама не треба толку ланчиња да носиш. Малце да ги поносам, може малце? Ама не смееш надвор да идеш така, не, како не, така? Не, надвор да што имате а нещо. Тука? Да. Тука, ајде малце, поноси ги ако те еки. И ги поноси. Много си бъдиш. А тука што има? Кукава е. На вистина претерала малце мафинка с декорацията. Вау, колко много! Колко много накити! Много ми се допаѓа. Ако имаш желба, може. Ама дай само да извадиме црвеното шеширче, за да може некако, знаеш, да стварно може, да го видиш. Чекай да не те скубнам. Еве го. Леле. Добро е. Е, сега ќе пробаме ова беличкото како стои. Навистина е много убаво. Убаво ти стои, мафинка. А, како стои? А, преубаво стои. Ако ти бидам принцеза, ти си го носа. А добро, да, мафинка, принцеса или невеста, али кажи колко е добро. Много е добро. Нели? Баш е сладко. Може да биде и само ова, кое што исто е много интересно. Да, еве го. Гледай колко е по-нежно. Нели? Сега си го носам. А, мафинка, сега претируваш. Добре, нека ги поноси малце, дори ние тука на гости. После ги си ги вземеме. Не е проблем.